со ова ќе допринесеме прво безбедноста на општината да биде на едно повисоко ниво. Второ, партнерството помеѓу граѓаните и македонската полиција да зацврсне, да се зајакне, заради тоа што ако имаме мото дека полицијата мора да биде сервис на граѓаните, тогаш ние мораме максимално да ја доближиме полицијата до граѓаните.